Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 333 мерки, меѓу кои за возење без возачка дозвола 39 санкции, 25 мерки за нерегистрирани возила, осум санкции за технички неисправни возила во јавен превоз, 26 мерки за минување на затворен сигнал или црвено светло, пет санкции за управување под дејство на алкохол, 27 мерки за некористење сигурносен појас, 20 санкции за користење мобилен телефон, 52 мерки за непрописно паркирани возила, 38 возила се подигнати со пајак службата и 21 санкција за неносење заштитна маска. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови, апелираме до граѓаните да ги почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи, за да имаме подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.